Добро вечер, вести во 18 часот, ова се настаните на денот. Македонија мора да ја исполни превземената обврска за уставните измени и да ги забрза реформите. Брисел нотира влошување во борбата со корупцијата. Посветено ќе работиме рака под рака, заедно, за кога за една година ќе го правиме ова истово, можеме да кажеме дека има многу поголем напредок. Мицкоски чека сигнал за да направи чекор напред кон Европската Унија. Без јасно видлив план, нема да предложи уставни измени. Тоа би било наивно да го направиме. Таков потек унилатерален би значило загрозување, целосно загрозување на и онака загрозените поради авантурите од претходната влада евроинтеграција. СДСМ бара Христовски да реферира пред надлежната собраниска комисија. Каде бил Бојан Христовски на денот на полагањето? За политичка и кривична одговорност нема потреба да се чека антикорупцијска, порачуваат од таму. Силјановска е во разговори, но не брза со формирањето на комисијата за помилување. Ниту јас, ниту комисијата, ниту правда, не сме истражни органи. Европската комисија го објави најновиот извештај за напредокот на Македонија, кој евроамбасадорот Рокас Попладнево го врачи до председателката Силјановска Давкова и до премиерот Мицкоски. Пред владата е Маја Стојановска. Маја, како евроамбасадорот во земјава и премиерот Мицкоски го оценија извештајот на Европската комисија? Така, Тања, како што каже и ти, ние се наоѓаме пред владата, а овде се одржа и средба помеѓу евроамбасадорот Михалис Рокас, како и премиерот Христијан Мицкоски, на која што тој практично му го врачи извештаот за напредокот на државата изминатава година на патот кон Европската Унија. Веднаш потоа тие овде заеднички одржа една пресконференција на која што премиерот Христијан Мицкоски нагласи дека токму во извештај представува една реална слика за состојбата во државата и за тоа докаде ние се наоѓаме на патот кон Европската Унија, дека практично интеграциите кон ЕУ стануваат главна заложба на државата и дека не постои никаква поинаква алтернатива за подобра иднина на граѓаните. Тој кажа дека практично владата за два месеци не можела да направи чудо, но оние заложби кои што ги направиле биле препознани од страна на Европската Унија, додека пак Рокас порача дека практично овој извештај ќе представува платформа преку која што тие заеднички ќе работат за засилен прогрес на државата во годината која следи. Повеќе предлагам да слушнеме од нив. Она што ме охрабрува е што и во овој кус период на новата влада Европската комисија ги препознава напорите за борбата против корупцијата, нешто што не беше случај во минатиот извештај. Како и предходните години, најголемите слабости повторно се детектираат, однесуваат на кластерот 1, темели, односно на деловите поврзани со правосудството, реформа на јавната администрација. Нема да отстапиме од реформите, бидејќи тоа е единствениот начин за да го подобриме животот на нашите граѓани и да го зајакнеме македонското досие на патот кон членството во Европската Унија. Знам дека граѓаните се уморни од целиот овој процес и дека неоправдано сме во чекалната, но единствено држливо и стратешка цел за еднината на сите останува членството во Европската Унија. Премиерот имаше точни упатувања дека извештајот покрива период на три влади, дека има ограничен или одреден напредок во некои области, но важно е дека нема уназадување. И ние навистина посветено ќе работиме рака под рака заедно за кога за една година ќе го правиме ова истово, можеме да кажеме дека има многу поголем напредок. Така, практично пред оваа средба Рокас беше и во Вилата Водно, каде што тој извештајот и го предаде и на председателката Гордана Силјановска Давкова. Таа по средбата порача дека сите институции ќе се заложат околу оние препораки дадени од страна на Европската комисија, но предходно во изјава за медиумите таа кажа дека кога една држава веќе 16 пати добива позитивен извештај без да започне никакви преговори, треба да се стави под зрак
прашање кредибилитетот на оној кој што го изготвува извештајот, па повеќе предлагам овде да слушнеме од нејзината изјава. Се разбира дека ќе бидат воочени проблеми, впрочем не случајно дојде до промена на власта, меѓутоа дека ништо не знам, чудно ќе се појави, не верувам. Но, напоменувам, извештајте годишни. Ако сте имале 16 позитивни извештаи, тогаш во прашање исто така е и кредибилитетот на пишувачот на извештајте. Ако имате 16 да од парламентот и ако имате 16 да од комисијата и 16 не од советот, а сте имале ситуации на членки кога имало не од парламентот и од комисијата и да од советот, тогаш мислам дека и советот треба да размисли. Крајно време ние да почнеме преговори. Маја ги слушнавме оценките на Државниот врв, но кои се главните забелешки на Европската комисија во извештајот? Така, Тања, од оно што до сега е познато од извештајот, главните забелешки се и оваа година кон упатени кон владењето на правото, судството, како и борбата против корупцијата, исто така и имплементацијата на уставните измени, но оно што е како позитивно нотирано во извештајот е тоа дека Македонија е наведена како добар пример за мултиетничко општество. Повеќе детали околу самиот извештај предлагам да погледнеме од прилогот на колегата Јован Ѓорговски. Исполнување на преземените обврски за уставните измени, суштински реформи, пред се во владење на правото. Ова се клучните забелешки во извештајот на Европската комисија за напредокот на земјава. Во него се наведува дека Македонија е добар пример за мултиетничко општество, а се нагласува дека земјава мора да ги почитува договорите со Бугарија и Грција. Дополнително стои дека потребна е меѓупартиска соработка за да се забрза спроведувањето на реформите од Европската агенда, вклучително и за промена на уставот. И покрај обидите до сега не е постигнат напредок во усвојување на уставните измени со цел во уставот да се вклучат граѓани кои живеат во границите на државата и кои се дел од други народи, како бугарите. Како што е наведено во заклучоците на Советот од 18. јули 2022 година, кои земјата се обрза да ги започне и постигне. Во извештајот повторно е нотирана и ниската доверба на судството, а изразена и сериозна загриженост за најавите на владата да ги распушти судскиот совет и Советот на јавни обвинители. Потребни се натамошни напори за да се зголеми транспарентноста и да се спречат обидите за несоодветно влијание или употреба на заплашување. Конкретно најавената намера од извршната власт за распуштање на двата совета предизвикува сериозна загриженост бидејќи таквите дејствија биа подкопале независноста на судството. Во поглед на борбата против корупцијата, Европската комисија нотира дека ситуацијата во земјава се влошила. Како главна причина се наведуваат ланските измени на кривичниот законник и се бара донесување на нов. Резултатите во борбата против корупцијата се влошија. Се уште има загрижувачки показатели во врска со зголемениот број на одложување на судските постапки и зголемување на укинувањата на судски пресуди за корупција и организиран криминал. Извештајот за Македонија, како и за останатите 9 земји кандидати за членство, беше презентиран од високиот представник на Европската унија Жозеф Борел и еврокомесарот Оливер Вархеј, кој повторија дека секоја земја ќе се цени поединечно на патот кон Европската унија и дека нема да има рокови кога ќе има следно проширување. It is a merit-based process, so it is very difficult to establish an exact time frame for any enlargement. A time frame normally is foreseeable once the accession negotiations are concluded. We are not there yet, but as I said, with everything we did, we have all the tools at hand for the candidate countries to make themselves ready. Во извештајот Македонија за разлика од Србија и особено Турција е пофалена за високото ниво на усогласеност со заедничката надворешна и безбедносна политика со Унијата, вклучително и во однос на руската агресија врз Украина. На тој начин испраќајќи јасен сигнал за стратешкиот пристав во Европската Унија и докажувајќи се како доверлив партнер. Така, копија од овој извештај, како што е најавено, ќе добие и председателката на Врховниот суд Беса Адеми, а за впеток е закажана заедничка прес-конференција на министерот за европски прашања Урхан Муртезани заедно со евроамбасадорот Рокас, каде што тие најавиа дека практично ќе бидат објавени повеќе детали околу извештајот и ќе бидат одговорени сите прашања. Тоа се сите детали од овде студио. Маја, ти благодар.
Поранишниот вице-премиер за евроинтеграција Васко Наумовски вели дека забелешките во извештајот се очекувани, но дека Македонија и другите земји од Западен Балкан со години ги добиваат истите критики во извештаите. Според него, најголемиот проблем на евроинтегративниот пат на Македонија е билатералниот спор со Бугарија. Со него разговараше Андријана Лазова Божиновска. Како генерално го оценувате овој нов извештај со оглед на тоа што повторно се нотирани оние стари проблеми кои што ги има нашата држава? Па ние сме сведоци дека веќе 20-ти на години ги добиваме истите забелешки од Европската комисија и ние и останатите држави од Западниот Балкан. Мислам дека оваа форма на оценка беше предвидена да биде како еден привремен начин на поддршка на нашата администрација и патокос каде треба се движат нашите реформи. Повеќе од јасно е дека проблемите што ние ги имаме на патот кон почетокот на преговорите не се должат на некакво недоволно исполнување на стандардите кои што се однесуваат во некакви конкретни поглавја, туку се однесуваат на суштински политички проблеми, односно билатерални проблеми кои што ние ги имаме со една држава членка на Европската Унија. И мислам дека фокусот на нашата интеграција треба да биде на надминување на тие билатерални проблеми, а помалку на исполнување на стандардите во поглавјата кои што исто така се значени. Меѓутоа, суштинскиот проблем не лежи таму. И во овој извештај повторно беше нотирано дека ја немаме исполнето врската која што имаме преземена, а тоа се уставните измени. Дали мислите дека постои надеж некогаш во некој нареден извештај ова да не биде веќе нотирано? Како држава членка, Бугарија успеа да ги наметне тие услови и во останатите документи, меѓутоа и во извештај за напредокот, нешто што во минатото се случувало и со други држави кои што биле кандидати, а имале билатерални проблеми со држави членки на Европската Унија. Тоа е една слабост што Европската комисија и севкупно институционалниот систем на Европската Унија не успева да го надмине, односно да најде решение како билатералните проблеми меѓу државата членка и држава кандидат да не го попречуваат процесот на проширување кој што носи придобивки за сите граѓани, не само на државите кандидати, меѓутоа и за самите граѓани на државите членки на Европската Унија. Во исчекување сме на евентуалното формирање на нова политичка влада таму и ако резултатите од изборите не се драматично различни од она што ги имавме во минатото. Постојат две сценарија. Првото е да се формира една стабилна коалициона политичка влада таму, предводена од партијата ГЕРБ на поранешниот премиер Борисов, со која што благодарение на контактите и врските кои што нашата владеачка партија ги има со неа, може да се надеваме на некаква подобра атмосфера што може да вроди со плод. И второто сценарио е Бугарија повторно да продолжи со оние така наречени привремени технички влади и председателот Радев да остане единствениот со значителен политички кредибилитет таму, сценарио во кое што не верувам дека можеме да постигнеме некаков напредок. Премиерот Мицкоски ја исклучува можноста за поднесување уставни измени со одложено дејство до собранието пред да биде формирана влада во Бугарија. Според него на таков начин уште повеќе би се загрозиле евроинтеграциите на Македонија. Порача дека владата нема да превземе ниту еден чекор без јасно видлив план за евроинтегративниот пат на земјава. За ова повеќе од прилогот на Михајло Видимлиски. Премиерот Христијан Мицкоски исклучува можност да предложи уставни измени со одложено дејство до собранието без претходна согласност од Софија и Брисел. Ваков едностран потек би бил, како што рече, наивен и би значил загрозување на евроинтеграциите кои според него се веќе загрозени од авантурите на претходната власт. Тоа би било наивно да го направиме. Таков потек унилатерален би значило загрозување, целосно загрозување и онака загрозените поради авантурите од претходната влада евроинтеграција на Македонија како држава. Се разбира дека треба да се добие било каков сигнал за да можеме да одиме чекор напред. Сигурно нема да влеземе во било каква авантура, инаку ние можевме тоа многу порано да го направиме ако бевме почетници во оваа работа. Ние не сме ниту Бујар Османи, ниту Маричич, ниту Ковачевски да бидеме лековерни, наивни, да веруваме на интересите на трети страни. За да направиме чекор напред, рече Мицкоски, прво треба да добиеме каков било сигнал. Според него излез од ситуацијата е можна само доколку нешто изгубиме и ние и Бугарија, а не како во случајот со францускиот предлог, кога Македонија губи се, а не добива ништо. Ние не сме во овој процес влезени без да има јасно видлив крај. Се додека нема да видиме јасно видлив крај,
ние немаме намера ниту еден потек да правиме. Не мислиме ние да влеземе во процесот и после 6 месеци, година, 2 или 3 повторно некое прашање од средниот век нас да не биде пречка за да можеме да влеземе во 22-тиот век. Тоа нема да го дозволам додека јас сум председател на владата. На изборите во Бугарија во неделата победи ГЕРБ, но и натаму не е известно дали Бојко Борисов ќе успее да обезбеди мнозинство за формирање на влада. Во понеделникот Мицкоцки информираше дека разговарал телефонски со Борисов и изразил надеж дека Бугарија ќе добие стабилна влада, која би можела да ја откочи интеграцијата на Македонија во Европската Унија. Правобранителите бараат повисоки плати. Во спротивно ке доцни експроприацијата за коридорот 8. Владата да не слушне, да одговори на нашите дописи и веднаш да почнеме постапка со која што би го решиле овој проблем. СДСМ бара свикување на отворена седница на Комисијата за надзор на АНБ на која Христовски ке реферира. Дали во целост ги исполнува законските услови да раководи со Агенцијата за национална безбедност. Додека се чека мислењето на антикорупцијска која отвори предмет, Мицкоски уверува дека новиот директор поседува сертификат за државна тајна. За ова Јане Јосифовска. Новиот директор на Агенцијата за национална безбедност Бојан Христовски да реферира пред пратениците од Комисијата за надзор на работата на АНБ и Агенцијата за разузнавање, бара СДСМ. Од опозицијската партија поднела иницијатива до председателот на оваа собраниска комисија, Скендер Џепи, да свика јавна седница на која новоименуваниот директор на АНБ ќе одговори на прашањата во врска со неговото именување во Агенцијата за сомнежите околу сертификатот за познавање англиски јазик, како и дали има негова поврзаност со неодамнешните помилувања. Очекуваат тоа да се случи во следниве денови. Едно од тие прашања е добиено од свиркачи, вработени во безбедност на разузнавачката заедница и е следно. Каде бил Бојан Христовски на денот на полагањето? Каде престојувал дента или неколку дена пред датумот на полагањето? Но и многу други поврзани со неговите сегашни активности во агенцијата. Како, на пример, што тој знае за скандалозните помилувања? Кривична пријава ќе биде во најскоро време поднесена, затоа што очигледно и од ова, не само од оваа пресконференција, меѓу сите оние досега, очигледно е дека и јавноста, не само ние располагаме со информации дека е сторено за жал кривично дело. Во телефонски разговор, председателот на комисијата Скендер Џепи кратко ни изјави дека деновиве ќе ја разгледа иницијативата и ќе донесе одлука дали ќе ја свика комисијата. Владата пак која го именуваше Христовски на чело на АНБ, прво ќе го чека исходот од антикорупцијска комисија, па потоа евентуално ќе побараат одговорност, најави премиерот Мицкоски. Тој потврди и дека Христовски има сертификат државна тајна, како еден од условите да биде поставен за директор на АНБ, иако Христовски самиот во интервју пред една недела кажа дека се уште нема добиен оваков сертификат и е во постапка. Да, поврзано со второто прашање има сертификат државна тајна, а поврзано со првото прашање што ќе направи владата, ќе чека мислењето на Државната комисија за спречување корупција. Мислењето од антикорупцијска го чекаат и во јавното обвинителство, а доколку тоа не се случи во разумен рок, предмет за случајот ќе отвори ОЈО Скопје, најавуваат од таму. Од Државната комисија за спречување корупција пак преку соопштение попладнево реагираа дека информациите во јавноста за дуализам во постапувањето помеѓу ДКСК и ОЈО не соодветствуваат со реалноста, бидејќи како што велат, двете институции имаат различни функции и надлежности. Оттаму додаваат дека нивното постапување во ниту еден случај не ги запира постапувањата на останатите надлежни институции. Одредени обиди за прикажување на постапувањето на ДКСК како причина за одложување или неактивност на други институции, сметаме дека не се оправдани и може да внесат погрешни перцепции кај јавноста. Укажуваме дека нашата работа не ги заменува, ниту ги одложува обврските на другите надлежни органи, велат од антикорупцијска. По колективната оставка на Комисијата за помилување поднесена по бурните реакции во јавноста, председателката Силјановска Давкова вели дека веќе се почнати разговори за нов состав на Комисијата, но дека нема да брза со незиното формирање. Повеќе од прилогот на Елизабета Дамјановска-Спасеновска.
Председателката Гордана Силјановска-Давкова нема да брза со формирање на нов состав на Комисијата за помилување, откако досегашната си поднесе оставка по скандалот со помилувањата на затворениците. Вели дека е добро да се слушнат сите предходни членови на комисиите, со цел од нивните искуства да се одлучи во кој правец треба да одат промените. Председателката нагласува дека и таа и членовите на комисијата се грижеле за заштита на човековите права. Исто така вели дека ниту таа, ниту комисијата, ниту пак Министерството за правда не се истражни органи. Тие се граѓани, гласаат и затоа и постои правото на помилување. Знаете што? Набрзо ќе се соочиме ние. Набрзо ќе се соочиме со обвинение од Советот на Европа дека можеби во понекогаш сме го суспендирале правото на помилување на луѓето, што може да се третира како тортура. Ниту јас, ниту комисијата, ниту правда не сме истражни органи. Опасно е ако ние почнеме наспроти она што сме го добиле од судовите, да почнеме да се консултираме со различни органи и организации. Тоа би било упат во човековите права. Силјановска објаснува дека судот е должен при креирање на досието на осудениот кој бара помилување да ги наведе сите акти, а комисијата тргнува од делото што го сторила личноста и од незиното однесување во затвор. Смета дека е можно набрзо да се соочиме со обвинение од Советот на Европа дека понекогаш сме го суспендирале правото на помилување. Комисијата поднесе оставка неколку дена по реакциите во јавноста за даденото помилување на водачот на кланот Барон Акиф Равмановски, братот на Шенки Версаче Шенол Маслани, како и екс-градоначалникот на Битола Владимир Талевски. Силјановска рече дека помилувањето е направено врз основа на кривичното дело за кое издржувале затворска казна, а не на нивниот предходен и сегашен профил. Пратеникот на Левица Амар Мецинович нема поднесено изјава за имотна состојба до антикорупциска. Од комисијата му е изречена и парична казна која Мецинович не ја платил во законски предвидениот рок, поради што во тек е прекршочна постапка против него. Мецинович за Канал 5 тврди дека нема што да крие од јавноста и дека изјавата не можел да ја поднесе поради технички проблеми со електронската апликација на ДКСК. Дејан Трајковски. Пратеникот Амар Мецинович, кој доаѓа од редовите на Левица, веќе 5 месеци од стапувањето на функцијата нема поднесено изјава за имотната состојба и интереси до антикорупциска, информираат од ДКСК за Канал 5. Тие велат дека Мецинович поднел анкетен лист кој веќе не е на сила и бил информиран дека во рок од еден месец тоа требало да го стори електронски и до нив да достави печатена форма од истиот. За неподнесување на изјава за имотна состојба и интереси во законски предвидениот рок по избор на пратеник од страна на ДКСК на лицето Амар Мецинович му е издаден прекршочен платен налог за прекршок по член 82 став 1 од Законот за спречување на корупција и судиродни интереси, казнив по член 109 од истиот закон. Поради непостапување на издадениот прекршочен налог од страна на ДКСК поднесено е барање за поведување на прекршочна постапка против именуваниот до прекршочната комисија во ДКСК. Прекршочната постапка е во тек, велат од антикорупциска за Канал 5. Мецинович во телефонски разговор потврдува дека поднел анкетен лист во хартиена форма, а тоа што не поднел електронски го објаснува со технички проблеми поврзани со неговиот профил во управата за јавни приходи. Тој вели дека на негово име нема никаков имот, но кажа дека ќе поднесе извештај според барањата на антикорупциска, а исто така посочи и дека ќе го подмири прекршочниот налог за кој тврди дека досега не знаел дека постои. Согласно законот, функционерите имаат обврска во рок од 30 дена од стапување на функција да поднесат изјави за имотната состојба и интереси, а доколку тоа не го сторат, како во случајов, добиваат парична казна од 300 до 500 евра. Државните правобранители, почнувајќи од денеска, со мирен двочасовен протест бараат повисоки плати. Во спротивно најавуваат дека ќе ја блокираат експроприацијата за коридорот 8. Од УПОС очекуваат средба во владата. Доколку не најдат на слух од властите, најавуваат штрајк од 11 ноември. Државните правобранители кои работат на предметите за експроприација на земиштата за коридорот 8
бараат додаток на платите од 30%. Во спротивно од 11-идниот месец најавуваат штрајк, а со тоа и стопирање на експроприацијата. Ова го најавија пред судот во Гостивар, откаде посочија дека почнуваат со двочасовни протести, се додека не го добијат покачувањето. Од УПОС апелираат владата што поскоро да го разгледа ова барање, со цел да не се стопираат работите на коридорот. Апелираме владата да не слушне, да одговори на нашите дописи и веднаш да почнеме постапка со која што би го решиле овој проблем, доколку истата не започне на 11 ноември, вработените во сите единици на правобрителството ќе започнат со штрајк. Доколку започнеме со штрајк, ниту една експроприација нема да се работи и ќе нанесеме огромна штета на државата и граѓаните. Според Дајановски, со овој револт на државните правобранители, останува неизвестно дека сите постапки за експроприација ќе бидат готови до нова година, како што најави директорот на Државни патишта Коце Трајановски. Тој вели дека владините представници токму од Гостивар пред два дена посочиле дека работата околу експроприацијата е 50% завршена и нејасно е зошто вработените добиваат плата која е под секое достоинство. Дејановски нагласи дека станува збор за 118 правобранители, чија просечна плата изнесува околу 28.000 денари. Само вработени од оделението на Државното правобранителство во Гостивар, кои се 10 на број, од почетокот на оваа година до денеска имаат завршено 1300 предмети за експроприација и уште 2,5 до 3000 други предмети по други основи. Наместо плата добиваме само пофалби и тапкање по рамо, а платата што носиме дома е далеку под секое достоинство. Дејановски објаснува дека одобрувањето на додатокот на платата кој го бараат е во надлежност на државен правобранител кој бил именуван вчера. Затоа нивните барања бараат да бидат разгледани што поскоро од владата, докаде досега упатиле неколку барања за средба, но одговор се уште не добиле. Поранешниот директор на Зоолошката градина Ѓорги Галетановски објави дека ја презема функцијата председател на градската организација на СДСМ. Тој се заблагодари за довербата на председателот на СДСМ Венко Филипче, објавувајќи фотографија со него и ветувајќи дека ќе се заложи за решавање на проблемите со кои се соочуваат скопјани. Чест ми е што денеска ја презема функцијата председател на градската организација на СДСМ. Давам збор дека секогаш ќе бидам на браникот на младите и како што во минатото помагав на секој граѓанин без разлика на верска, национална или партиска припадност. Така и ќе продолжам. Мисија на мојот тим ќе биде чисто и подобро Скопје за сите, напиша Галетановски на Фейсбук. Во заедницата на единиците на локалната самоуправа нема поделби и одстапувања. ЗЕЛС одстанува обединет, изјави градоначалникот на Општина Кисела Вода и председател на ЗЕЛС Орце Георгиевски во врска со најавите за напуштање на управниот одбор на ЗЕЛС од страна на струмичкиот градоначалник. Нема Струмица да излегува од ЗЕЛС. Практично можам да го заокружам овој процес и да кажам јавно е во присуство и на мојот подпредседател дека во ЗЕЛС нема поделби, нема истапување од ЗЕЛС и ЗЕЛС останува обединет. Јас од самиот почеток му дадов шанса на целиот процес и затоа ако внимававте и ме пратевте од самиот почеток, никогаш не избрзав со моја реакција, оставајќи простор да седнеме и да разговараме, затоа што сите сме луѓе на крајот на денот. Како асоциација, односно ЗЕЛС, покажавме целосно разбирање дека разговаравме во континуитет со нашите колеги градоначалници, така ќе биде и во иднина буквално со секој. Свесни сме дека секој од нас и ние лично како градоначалници имаме одредени недоразбирања, нели, со различни нивоа на власта, но најбитно е заеднички да го унапредуваме, како што реков, и квалитетот на животот да си помагаме. По рекламите гледајте Самовистина, а ние се гледаме во вечерните вести. Пријатно!